Стотина поранешни вработени во Велешки Лозар со години не можат да добијат одговор на барање за обештетување. Агрокомбинатот своевремено објаснуваат бил поделен на 19 правни субјекти, па дел од вработените стечајни решенија добиле во јули 2004-та, а дел во јануари 2005-та. Поради задоснувањето на решенијата, тврдат дека им е нанесена штета и не можеле да ги остварат своите права како стечајни работници. Стечајни решенија не се дадоа тогаш, него се пролонгира после 25 јануари, после законот за пролонгирање, односно зголемување на староста граница за технолошки вишок од 55 години на 57 години за жени и 59 години за мажи, каде над 100 лозарски работници изгубиат тоа право. Со цел остварување на своите права, велат дека со години се обидувале да дојдат до изгубената документација со која ќе докажат дека фирмата била во државна собственост. Тужба поднеле во 2012 година и повеќе од 5 години чекаат разрешница по однос на истата. Поднесовме тужба на 11 јули 2012 година. До сега пинг-понг се играат Виши управен суд, Управен суд. До судуват Виши управен суд, Управниот суд не почитува одлуката. Нашите барања се сега од 2008 што не земавме до 2014 обештетувањето што не следуваше, пошто ние 2004 отидени сме, а они пишале 2005. И затоа сега ние бараме со тужба, дадовме 5,5 години како чекаме, немаме одговор. Овие луѓе велат дека за нивниот проблем се запознати надлежните институции, како Министерството за труд и социјална политика и Агенцијата за вработување, од каде очекуваат итна реакција и решавање на истиот.